младите луѓе се маргинализирани во обштеството? Повеќе би кажала дека се игнорирани. Дека ризикувавме со таков потек, со такво дрско игнорирање, да генерираме уште една генерација која ќе вели, брат, ништо не можеш. Како категорија, не се доволно ценети, не се доволно чуени. Секојаш сме, мислам, ставени на во втор план. Не гледам соработка меѓу обштеството и меѓу младите луѓе. Иницијативата од младите гини некако во градот. Проблем во Крушево е тоа што младите си одат. Кај нас обштеството уште мутира. Младите треба да бидат повеќе интегрирани, без разлика на вера, нација и други работи. Граѓанинот да биде во центарот на вниманието на секоја обществена промена. Младите треба и можат да имат големо влијание во општеството доколку сакат. Кога збориме за младите, една од грешките што сите да правиме, што по автоматизам претпоставуваме дека младите се прогресивни. Не се, младите се одраз на општеството во кое растат и во кое живеат. Жени се свесни која сила ја носат како млади луѓе во општеството. Во младите е иднината, тие треба да се некоја како движечка сила, да даваат некоја насока како би сакале нивната иднина да изгледа. Промената не се случи само на мене. Со таа моја промена имаше влијание и во околината во која живам. Треба повеќе да се заангажирани. Проблемот е во самите нас. Е, дека од нас зависи што ќе се случи. Ке видам можности, а нема да гледам само проблеми. Проблем во ова општество денес во кое живееме ние е ограниченоста. Имам многу предрасуди, многу стереотипи, многу подави. И го прават она што го гледаат од околу, го прифаќаат и само го повторуваат. Значи, младите како прво, премногу подлежат на манипулации. Мислам дека многу треба да се поработи на вредностите. Кога ти ке скомуницираш со себе си, ти каде си во однос на општеството? Не да го сваќа општеството како личен интерес, туку општеството да го сваќа и општествената заедница како општество, дека тоа е едно нешто заедничко за сите нас. Тоа е во една ситуација каде што треба да работиме заедно за заеднички интерес. Што на местина верувам дека ќе се изградиме во вистинско општество. Треба најпрво да се поле од себе, да се каже што јас правам. Колку младите сакаат да бидат слушнати, зависи од самите нив. Имам чувство дека младите во Куманово и не можат доволно, не се запознаени дека можат да се организираат и да направат нешто со што ќе бидат чуени. Тие се изразуваат, пишуваат, видени се, чуени, а дали се сватени, тоа е знак прашање. Иницираат револт, но умен револт. Сметам дека треба да се затврсти младинското движење со поддршка најпрво на локално, а потоа на национално ниво. Значи, ако младите се организираат во некоја формална или неформална група, и ако бидат активни да искажат некој свој став, ќе привлече внимание од доносителите на одлуки. За да покажем мојата дефиниција за младинска активизм, ќе само да взимам стане, ето дејки, јас ги натерам тие две да станат, а ако тие две ги натерам другите 20 професионални дони да станат, за мен е тоа како дефиниција за младински активизм, убава постоја. Мислам дека најубав начин да се вклучат младите и да се поттикнат да бидат активни е да се почне преку наједноставните работи, тоа е дебатен клуб, може би уметнички арт клуб, кој, затоа што моќта на зборот и на уметноста, мислам дека е многу клучно кога се работи за пренесување на идеите што ги имаат младите. Уметност за мене е начин на размислување, начин на живење, начин на делување, на комуникација. Најдоброто нешто што можете да се го направите себе си е да станете актер. Учеството има различни форми. И дека сосема прифатливи се сите форми. Од креативата што траеше на улица, од гушкањето на ГТЦ до купката на патишто, на пат на кој што се славеше 2 години роденден. Тука влегуваат и студентската окупација на УКИМ. Доколку би биле она машинерија која би била водечка сила за промени, би било секо различно. Младите не треба да бидат бунтовни, треба да бидат критични.
не се доволно информирани во врска со нивните права и како на кој начин тие би можеле да влијаат врз заедницата и... Немам каде јавно да, се, да ги искажам моите идеи за реализирање на било каква активност. Своите мислења ги искажува на одене на кафе. Не знам ни кај да се обратам да прашам кој и како да седеме си да заедно да ги решиме тие проблеми. Жал ми е што ќе го кажам ова, меѓутоа младите од рурални средини поголемиот дел од нив дури не знаат што значи да бидеш вклучен во процеси на донесување одлуки. Ако го кажам, јас сум став на Влашки, мислам дека повеќе би бил чуен. Бил Сотир, од едната страна Стефан, Александар, заедно, издевам и јас помна. Знам дека сите се тука, сите сме заедно. Who else can be closer to the young people than the young people themselves? Се помалку информиран за проблематиките на кои на проблемите и потребите кои што се потребни на младите. Причината ја гледам добриот спин и пропаганда, што од медиумски, што од институционален аспект. Системот кој што носи одлуки без да бидат прашани младите. Таков ни е дел од нашиот менталитет и у нашата држава, што повеќе не барат многу одлуки од младите. Па доколку тие се спротивствуваат на нивните одлуки, трпат последици. Многу посуштински, многу поголема проблемот, баш заради тоа што институциите не надоживуваат како дел од нешто. Самата упорност ќе му даде до знаење на институциите дека активистите, младите активисти, навистина сакаат нешто да променат. Најпрво да започнат постапката институционална, а потоа ако е некој големо прашање и да кажам и од улиците да се борат за своите права. Каде што ќе фигурира поголема маса на млади активисти, секако дека самите надлежни лица посериозен пристап ќе му дадат на посериозен пристап ќе видат кон таа млада група. Пред се треба да има повеќе граѓански активизам наместо партиски активизам. Единствено функционира преку политичките партии во рамките на политичките партии. 99% во советот се на партиски активисти. Тоа што постојано се замараме со партија е криза на нашето македонско општество. Ние наметната филозофија дека политиката е ексклузива на партиите. Та бегајќи од партиското, а не соочувајќи се со политичкото. Има некоја тенденција кај нас да го поистовитуваме политичкото и партиското. Идеологијата е дел од секој житубитие. Партиското секако е политичко, но политичкото не е нужно партиско. Како и да сум обоена, значи решавам денес да бидам шарена, гласно да говорам и да го кажам мојот личен став. Колкаво е влијанието на професорите или на луѓето во образованието врз младите во насока на градење на нивната критичка свест? Учењето за младинска партиципација почнува во основните училишта. Малку се едуцира малите деца, затоа што тоа треба уште во раното детство да се обрне внимание, да се едуцираат децата за онаа индивидуална одговорност. А родителите се единствен проблем кај нас во општество. Ти гледај да си заврши за тебе работа, за другите не се сакире. Проблемот сметам дека е во професорите. Учи, ќе завршиш, ќе ти најме работа. Ќе гласаш и толку. Па јас само гласам и тоа е тоа. Ништо посебно не сум направила, не сум пробала. Дека големо влијание вршат родителите. Тие некогаш вршат притисок на младината и тоа е причина поради страх. Младината не се вклучува во одредни организации. Имаме семејството кое што ја встапува свесно. Колку се родителите информирани и колку ги пратат случувањата актуелни и обштествени, па за да може правилно да го насочат детето. Колку семејството, кој е растат младите, овозможило на младиот човек да ги изрази своите размислувања. Возрастните забораваат дека ако не им дадеш на младите сами да одлучат кој ќе им биде представникот и како ќе го изберат, си потврдил што во прв чекор и дека се ризикуваш се што ќе направиш и ќе го викаш представничко да биде
или декор, или токенизам, и тука некаде да заврши. Ке им речат, е, ти немаш доволно години за да правилно да разсудуваш. Ти си уште млада, што мислиш дека ти можеш да промениш? Немој да се обидуваш да направиш некој глупост. Давете ми се, ја ќе промените нешто, па и во Крушево. Да се делува во семејството, каде што со вашите родители ќе зборите за вашиот развој. Разумниот систем е еден од клучните фактори за младинско вклучување и за развивање на еден политички систем. Младите речиси немаат учество во донесувањето на одлуките во врска со нашето училиште. Се знае дека систем на образование функционира на тој начин, значи од општината мораме да имаме одобрение за да нешто се реализира во училиштето. Не одлучува само и општината за тоа што се случува. Потребуваш труд, напор да завршиш, да дипломираш, а тоа не ти се враќа со ниена мала, барем, не знам, утешна награда, да кажем. Многу е лоша сликата во формалното образование и затоа повеќе значење да неформалното образование. Е, ученици да добиваат дополнителна обука за демократско учество во животот на училиште. Може би да му одржиме некоја едукација или презентација на нашите родители. Значи, сметам дека треба да има поголем број на бесплатни обуки. Ако вие немате аргументи, ако вие не сте подковени со знање, секогаш тоа ќе биде искористено во негативна конотација од другата страна и на некој начин вашата цел нема да биде постигната.